Profesor Kečes, to pa ти се вели дека техничките факултети, машинскиот факултет, дека се особено тешки. Ова е мит или е сепак подкована вистина? Па, добро, ги имаме ние, да кажеме, тие стручни предмети, што во секој случај би требало да ги поменат студентите. Ги имаме тука делот на математика, имаме делот на физика, а делот од механиките кои што треба да се поминат. Меѓутоа, мислам дека во секој случај тие се некои работи кои што секој инженер, без разлика дали е на машински или на некои други технички науки, би требало да ги помине. Јас мислам дека тој мит како мит доаѓа од, да кажеме, од основното образование, бидејќи уште кога ќе се каже математика дека има некој баук на нашите деца. Меѓутоа, мислам дека доколку некој би сакал да се најде во оваа професија и би сакал да ја работи оваа професија, тој мал напор што треба да го даде за механиката и за механика како механика или за математика, дека многу лесно може да го совлада. Исплатливо ли е во смисла и како човечка вредност, но и како професионална вредност понатаму да се биде инженер во Македонија, која што знаеме дека како стопанство не е премногу развиена земја во однос на европските. Добро, во однос на европските не сме до толку развиени, меѓутоа мора да кажеме дека сите оние кои што си имаат свои некои собствени бизниси и кои што веќе инвестираат и си прават некои, да речеме, производствени погони, барем ние, бидејќи мора да го спомнам тоа што од старт, дека освен во настава како настава, би сакали и ги вклучуваме веќе студентите во таа пракса како пракса. Гледаме дека оние кои што веќе си оформуваат некој производствен погон, дека многу инвестираат во својата опрема и во она што веќе ќе го имаат внатре. Така да мора во некој случај да кажеме дека одиме напред со техниката и со технологијата и дека во секој случај гледаме дека се тоа она што е автоматизирано и автоматизирано производство со роботските производства и со CNC машините, веќе длабоко сме навлезени во тоа. И затоа, поради тоа, веќе мора да потенцираме и да кажеме дека навистина компаниите не контактираат и не бараат во смисол да ни дадат дознаење дека навистина се потребни и се бараат машинските инженери. Зборам дека потреба има, се бара, збораме нели за овој источниот дел од Македонија ако зборуваме. Потребни се машински инженери, меѓутоа мора да прецизираме и да кажеме дека недостиг на машински инженери има. Има се уште недостиг. Се уште недостиг има. Конкретно, ете, за Струмичкиот регион, ако зборуваме, ме контактираат лично мене или некои фирми, да ми бараат, еве, ајде, некои студенти кои што завршуваат, да ни ги пратите на пракса и чисто, нели, препорака да би можеле да работат. Одговорот овде доаѓа дека немаме, затоа што и тие што веќе дипломираат, веќе си имаат обезбедено и веќе имаат работа.